Сè е подготвено за прием на 180 средношколци во средношколскиот дом „Браќа Миладиновци“ во Штип. Значи, ние ја почитуваме одлуката на Министерството за образование, веќе во недела од 8 часот на 1 септември вратите на домот ќе бидат отворени. Дел од учениците, односно родителите, се известени дека може да почнат со вселување веќе во недела. И покрај тоа што е неработен ден, значи, ние, за да го растеретиме притисокот на првиот учебен ден, кој ќе биде во понеделник на 2 септември, еве, ние во недела почнуваме со работа и официјално. За оваа учебна година за средношколците се планирани исто толку кревети, 180. Во соработка со Министерството сѐ уште се прави предлог листата за вселување. Очекуваме дека во првиот бран ќе бидат вселени некаде околу 130 ученика, додека останатите 30 до 40 ќе ги почекаме до 5, односно 6 септември, кога ќе бидат конечните резултати и од студентите излезено, од кој број зависи и бројот на ученичките легла. Во нови и подобри услови годинава ќе престојуваат и студентите. Ние летото го искористивме работно, нашите вработени беа ангажирани работно за реконструкција и ситни поправки на мебел, на опрема, па и на самите простории. Значи, сме спремни за да ги вселиме во реновирани и чисти простории. Вкупно, студентско-средношколскиот дом „Браќа Миладиновци“ во Штип на располагање има 250 кревети.